Почитувани гледачи, ви посакувам да предојде во ова најново издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески, во кое денеска ќе разговараме повторно за изјави на Заев, но овој пат кажани во судница. Повторно изненадувачки. Премиерот Зоран Заев во својот исказ за настаните од 27 април пред кривичниот суд изјави дека обвинетите Трајко Велјановски, Милеана Киевски и Спиро Ристовски не се организатори, туку биле изманипулирани од Никола Груевски. Додаде дека не е коректно за правосудниот систем да се води ваков предмет за организаторите на 27 април. Во продолжение прилогот на колешката Христина Беловска на оваа тема. Никола Груевски бил главниот организатор на 27 април, а не Милејана Киевски, Спиро Ристовски и Трајко Велјановски, сведочеше премиерот Зоран Заев во судница. Тој имал сознание дека овие обвинети се изманипулирани од Груевски. Делото против нив е терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста. Како упатен и информиран како председател на најголемото мнозинство, не мислам дека овие луѓе се главните организатори. Според мој сознание, тие се изманипулирани од главниот организатор Никола Груевски и според мене, како жртва, должен сум да ја зборувам вистината, не навлегувајќи во нивните чувства. Не е коректно за правниот систем да се води ваква постапка. Какви сознанија има премиерот Заев и зошто после 3,5 години од собранискиот упат првпат изнесува ваков став, остана енигма. Си замина од судот без одговор за јавноста. Не знае ниту обвинителката Вилма Русковска, која не се согласува дека обвинетите биле изманипулирани. Апсолутно не се сложувам со изјавата дека биле изманипулирани. Обвинетите не се малолетни лица, за да може било кој да ги изманипулира. Особено што долги години беа на едни од највисоките функции во државата. Изненадени се и обвинетите, но по оваа изјава очекуваат предметот да падне. Ако првиот човек на државата во изминатите 4 години како премиер, со пристап до сите безбедностни информации, каже дека организатори до 27-ти, настаните од 27-ти, 4-ти, сигурно не се господинот Спиро Ристевски, Милејана Киевски и Трајко Велјановски, мислам дека е сосема релевантна информација која што може да се земе во предвид и треба ова обвинение во таа насока и да оди. Односно, да истото биде повлечено. Во овој предмет обвинете и поранешниот шеф на УБК Владимир Атанасовски. Никола Груевски не е на листата обвинети и за него истрагата е прекината откако побегна во Будимпешта. Првиот случај во кој беа пресудени 211 години затвор е во апелација, откаде што се очекува да се одлучува по жалбите на обвинетите, меѓу кои и на Митко Чавков, кој доби висока казна од 18 години затвор за терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста. Но издание веќе може да се испише. Заев за 27 април, Велјановски, Ристовски и Јанакиевски не се организатори, беа изманипулирани од Груевски. 0260-91924, 0260-91925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате или при тоа да ни пишувате на Facebook. И доколку некој веќе имаме на линија, одиме со вклучување. Добар ден. Добар ден, Огнен. Да, повелете, ве слушам. Насов ја поздрав. Поздрав, Насов, повелете. Јас со Заев би се согласил повеќе од интервјуто, некне што го даде, отколку што сведочил денеска за овие тројцата кои беа на Јанакиевски, Трајковски, кој беше преда. Мислам дека неќе да кажам, знае повеќе, сигурно за тоа, арно, ама Груевски не е тука, и се вели дека се манипулирани од Груевски. Арно рече Русковска, па не се деца тие да се манипулират, за едно бомбонче да се изладат или за мастике. Така да, требало да ја каже вистина, да меѓуто он сега сака маса да смири ситуација сигурно. Она навала што беше против него, овие два дена, и тоа ќе се заврши све како што треба. Најбитно е сега да влеземе во ЕУ, да почнеме преговори сега, а за ова ќе заврши суд, како што ќе заврши подоста, нели, кој ќе дое кон крајот на рочиството. Толку би имал и поздрав.
Добро, благодарам за јавувањето. Ве поздравувам и јас. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушам. Поздрав на емисијата. Благодарам, поздрав, повелете. Па, Заев, денес бил повикан од Велјановски за сведок. И нормално мора таква изјава. Не бежите на Рускоска сведок. Рускоска мора да се спротистави на тоа. Тој беше повикан од Велјановски како сведок. И затоа изјавата него е како сведок го кажува во тој контекст. Дека тие биле изманипулирани, иако се полнолетни и на високи функции, али во она состојба како сведок, тој тоа го кажува сега, во отсутство на главниот што треба да каже. Кој ќе се врати главниот, ќе кажи дали било така или не било така. Во оваа ситуација, Велјанов си го предложил за сведок, дошол, кажал тоа што мислел дека биле изманипулирани. Колку е точно, не е точно, треба судот и обвинителството таму да си ја завршат постапката. Поздрав и пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам и јас. Дали имаме следен на линија? Добар ден. Добар ден, Огнен, поздрав до екипата. Да, благодарам, поздрав. Сега, моето мислење е следново. Не може некој да биде изманипулиран. Трајко Велјановски и компанија не се деца, па некој да ги манипулира и да не знаат што прават. Значи, и тие се дел од толпата што командуваше на 27 април 2017 што се случи во собранието. Плюс Муковски и компанија, тие пет пратеника што ги отворија вратите, беа во притвор и ги ослободија од притвор, а знаеме зашто ги ослободија, за да можат да бидат изгласани уставните измени. Мене не ми смета што ги изгласа и така натаму, но на таков начин не се води држава и начинот на кој беа ослободени не е честно. Бидејќи тие беа како соучесни, односно тие го направија делото. Да не ги отвореа вратите на 27 април, толпата немаше да влезе во собранието и немаше да се случи тоа што се случи. И мислам, Заев не може да кажува само Груевски е виновен. А што Трајко Велјановски, тој ја водеше собраницката седница. И упорно пратениците од ВМРО-ДПМН на конститутивната седница се јавуваја, се реплицираја меѓу се, не даваја да се конститутира новото собрание. Значи, сите треба да имаат одговорност, но во оваа држава, мислам дека политичар никогаш не бил осудуван, бидејќи Македонија е недемократска држава, не функционира ништо и затоа ние, обичниот народ, ќе ти спасаме треба и ќе мватиме празна слама вака по емисии и ќе се залажуваме дека еден ден ќе завладе. Так, благодарам за јавувањето, истече времето, следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Да, повелете. Заев, денешната изјава на Заев е поскандалозна од изјавата што ја даде со бугарскиот новинар. Прво, тој не требеше да прифати да биде сведок на такви луѓе. Второ, како може да каже, тие не се деца, па некој ги излаже со бомбона и ги манипулира? Кој ги шеташе во зилата ни Скопје со оружје? Јас и вие сигурно не. И сосема обвинителката убаво кажа. Ова на вистина Заев го претера со оваа изјава. Сака да даде некое помирување, не може тоа да оди на ваков начин. Ова на вистина за мене е два пати поскандалозно од она пред со бугарите. Ви благодарам и пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден, дали да, повелете. Да, вие сте, повелете. Вака сега, дали Заев претери, не претера, он сам знае, не е дете, некој да го тера и нешто. Јас да ви пренесам нешто. Во Софија е собранието на Бугарија и гласањето беше вака, проверете вие, 134 пратеница, 129 за, 4 против и 1 воздржан за влевање на Република Северна Македонија во разговори со Европската Унија. Проверете. Тоа не е тема на денешната емисија, господине. Благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден, убав ден, најубав ден. Јас исто така слично мислам
како и овие другите, кој е манипулиран, кој дал каква изјава, што да она. Но јас тргнувам од она дека нашата земја немаше и нема се уште алтернатива и двете крака на овие владачките партии водат кон Европската Унија. И сега тука се доста испреплетени некои работи што во ситото не можеш да ги развој. Во таа смисла, они можат се да прават. А сега, да е манипулиран Велјановски, кој што бил 2-3 мандата на собранието, Ристовски и така и така, ама и тоа Јанакиевски, кој што беше измешано во сите работи на некој начин, ако е тоа точно, и да им веруваме, еве, делимично, барем на институциите. Од таа смисла, нема. А она изјавите, какви се, што се, зошто се тоа се во едно друштво како нашето, без алтернатива, едно друштво кое што никогаш не ги погледнува, оние правите државни интереси. Или да тргне по науката, што е по дефиниција држава, од најосновните територија, закон и така натаму. Но суштината сега овде кој е манипулиран, кој не е. Јас со ова новото од изјавите на Заев и денеска и не знам на вчера, завчера, тргнав на нешто друго. Некако интуитивно мислев дека ќе се јави нешто из алтернатива. Но одма тоа некако како да се затвори она вентилот со една голема сила да не пробие она, дека на вистина држава не може да биде без алтернатива, но кога рекла дека внатрешните да ги средуваме односи, она тоа ни даде тоа интуицијата. Бидете здрави и живи. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија повелете, добар ден. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Па, не можеме да очекуваме нешто толку добри вести, ама ова веќе ја претера Заев со Груевски. Тој има нот на мора со Груевски изгледа, па затоа и го обвинува стално Груевски, Груевски, Груевски. Па само Груевски ли направи проблем во оваа држава? Па Груевски е најмногу изманипулиран од сите други луѓе. Тоа и направи. Дали се слушат што зборуват? Кога велат овие 15% да земат, он вели 5%. А овој сега па зборува глупости за Груевски. А ја сам бил Марунсковска, одма Заев за Дрешевски и дека си сед малку и да размисли каде се наоѓа. Вака ќе се сторчиме скроз сите. Ајде, Огнен, поздравен, биде од волата што ти раскажува стално. Пријетно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете. Алло. Да, добар ден. Алло, добар ден. Да, повелете. Господин Огнен. Да. Како сте, добри сте и убаво изгледате. Благодарам, да ви се враќа. Ако видите, јас би рекол само сосема двете работи малу само. Ајде. Мислам дека сите наши проблеми во Македонија доаѓаат од тоа што македонската интелектуална елита со честна институци се обидува да од македонците направи срби, однесно да ги србизира. Благодарам и довиѓање. Добро, благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Ало? Да, добар ден, повелете. Добар ден, Диме од Скопје. Поздрав, Диме, повелете. Јас благодарам. Јас исклучио на темата, да не бидам опомена. Во формулацијата, поготово почетокот, многу првите 2-3 збора, многу ми се допаѓа. Затоа што вие сте навеле, сте потенцирале Заев. За 27 јампе. Да. Искрено го кажам, тогаш господинот Заев не беше премиер. Значи Заев, не разбирате? Е сега, околу неговата изјава, знаете како, млад господине, за карактерно, тоа е до карактерот на човекот. Ако ја некому не можам да опростам некој нешта, кој што се огрешил према мене, има карактер, луѓе, кој што тоа не го заборават, ама дава изјава, една, како да кажам, уљудна, и го кажува неговото мислење, неговиот став.
Значи Заев го кажа тоа случајно, не премиер, ја за тоа, тоа го, а иначе лично за 27 април имам многу лошо мислење, имав чувство дека бевме на 5 минути до граѓанска војна. И нека не ми замерат, ја имам ова како си ка ампатија према овој Велјановски, како беше другиот и Јанакиевски, не ми оставиле во нивната политичка кариера некои, како да кажам, добрини према нашата сакарна татковина, Македонија, ама тоа е тоа. И за на крај, немојте да ме опомените. Сега, еве господино Села, сака да прави коалиција со ДПМН. Дали ме разбират? Значи, он го има заборавено тоа, дека беше легнат на подкар. Така да све е тоа до карактерот на човекот, кој како и зашто заборава или не заборава. Благодарам и пријатно. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Следен на линија. Добар ден. Добар ден. Да, повелете, ве слушам. Им се чудам на луѓево што зборуваат, во која држава живеат. Абе, луѓево судот си суди по словото на законот. Овие што се сведоциве, веродавни се, тие знаат, виделе, се договориле, си кажале како треба да се кажи, тоа ќе се испанди онака како што треба режијата да го склопи то, така ќе си оди. Е, па сега, например, еве да го речеме Груевски Заев, се Груевски во клопка, утре обратно ќе биде, па тој треба да сведочи, ќе си сведочат ти мене и ја тебе, тоа е ова играе, играе. Еве за ова Кацарска како е гласа сега, ука-бука, чини, не чини, затворила, притворила, поп, горе. Па тоа е суквото наше. Зависи за кого. Ако е за тебе, горе не може. Ако е за мене, Петар не може, Азел не може. Тоа е суквото. За кое суквото зборуваме? Ја имам пример, ќе да не навлегувам на тоа. Две години го влечи тој судијата и адвокатот се врзале, ми направи да жена штета на колата и го влечи, го влечи. И сега, јас си чутам и сега треба ти излезиме на 15. Кривична пријава ќе правам и против судијата и против адвокатот. Ете, тоа е судството наше. И за Европа така, такво судство бават и зато не ви дават такво датум за преговори. Не знаат што сме и кои сме. Пријатно и убав ден ти бате. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам и јас. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Да, добар ден, повелете. Ова изјава, ако е вистинита, Заев дека Венјановски, Ристовски, тие натамо, не се организатор на ова, значи тоа е, значи, он дава изјава, ние го видов на 27 април. И тука нема играч, јас сум лево ориентиран, лево намерам, за нив гласам, али ова денеска е поскандалозно од она вчера. Вчера е докажано и дека имало бугарски војници кајна што биле отечествен фронтни, како се викале. Али вакви изјави не може. И ќе каќе го бркам сега за одговорност за 27 април, најголема брука во Република Македонија. Да, и сега овај, овие одговорат, што биле супорт на енглески, а овај, каќе го најде да го суди? Мислам дека му е стварно, на дете во изјавата не држи вода, да не ме разбирате. Добро, тоа би било се? Да. Добро, благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Здраво, оден. Здраво, повелете. Те поздравувам многу и те гледам стално. И те поштовам и те сакам. Благодарам и јас. Кој е на телефон? Повелете. Јас сум ти како мајка. Да сте жива и здрава. Е, сега вака јас ќе кажам тетка. По струмички ти зборам. Ајде. Сега патриотите нека се тепат. Што викат бегалецот ги пуштил да се тепат, да го убијат Зајас. Сега они нека се тепат, патриотите. Да. Така, ме слушаш тетка? Да, да, да. Да, е, сега патриотите, а Рускоска поддржувам, што вика, они не са малолетни. Тоа, да го зборат така и Заев малко тука греши, ма ај, ќе му простам дека го сакам и го поштувам.
Е, а бака сега, они нека се тепат. Нека го викнат бегалецот и патриотите нека се тепат. Ай, чао, те поздравувам много, много, много. Поздрав. Да сте живе и здрава, се слушаме при наредна можност. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Абе, би замолил малку да ги спуштиме бе овие нервозни, да речам, коментари. Абе, мора ова држава е здрава држава, млада држава, добра држава, никого не направила проблем. Нема потреба да се конфронтираме Заевци, Груевци, Црвенковци, не знам кој. Абе, мора да сватиме дека младите ни се иселија од државава. Ради таквите. И Заевци, и Груевци, и Црвенковци, и сите. 27 април. Да го заборавиме. Гледајте, бугарите ја забораваа 41-а, 44-та. Ние уште 27 април. Да ги оставиме тие работи. Дајте бе позиција и опозиција да се обединат. Дајте Македонија, македонскиот код да го заживееме. Ние сме држава кого никого не сме навредиле. Север не направи Бановина. Југ не признаваше. Исток вика вие сте наши. Па до кога вака бе? Дајте позиција, опозиција. Сите да седнат заедно ова држава да ја исправиме на прав терк. Да не бегаат младите. Ево како тебе. И ти утре ке избегаш. Ако не се средат работите. Така да мора да бидиме пофлексибилни. Грешки политичарите си ги гледаат своите работи. Не ја гледаат државата. Македонскиот код мора да живее. Македонија од секогаш била и ке биде. Е, толку од мене. Благодарам. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Ало, добар ден. Да, добар ден, повелете. Димо дека од дана са да даме друга. Поздрав, повелете. Се нема јавен од дана. Добре. Е, вака се, пошто Јановски, Христовски и Јанакиненски не се виновни за 27 април. Изјавата на премиер Заев. Ги молам тие господа од ДПМН да испрати една протестна нота до амбасадата во кај што избегам Бегалец Груевски, да се врати до Македонија, да докаже дека се, не се виновни овие господа. Иначе вака джабе се носи ломотице мобити. Ја мислам, ова е крајно несериозна работа. Кој сака нека да си одговара кривично сите што се во смешани во 27 април. И Друговски, и други подруги. Се не било пријатно. Благодарам и вам се убаво. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Да, добар ден. Ве слушам, повелете. Па, Заев прави грешка во чекори во последно време. И ова му е грешка, исто така. Тој можеше овде да се појави само како сведок за настаните на 27 април. А никако кој го организирал атентатот, нападот во собранието. Значи, онај джумбус во собранието. Тогаш и тој бил учесник, ако знае нешто. Ако сведочи во корист на, ако ги оправдува постапките на Велјановски и на овие, тој се клава во улога на судија. Добро му кажа Русковска, ми се чини. Mm-hmm. Паметно беше она што му кажа, дека Заев е на погрешно место во погрешно време. Тука е цела работа, значи. Тој не може да сведочи за што правеле Велјановски, Христовски, што ќе знам, и Јанакијевски. Од кај знае тој што правеле? Ако знаеше што правеле, што бараше тој ден да биде во собранието? Што не се трга на насена? Може и не го виде тој што го узи со штеката погла. Меѓутоа, може и не може да каже кој беше тој човек во таа гужва. Меѓутоа, дека овие го натераат тој човек да го направи тоа нешто,
To je 100% sigurno. Odeka ovdje može da, može da sprečat taja rabota, da ne se odvijalo onaka kako ću se odbivaše, kako ću se sluči. Isto to je točno. Mi se čini da Zajev greši mnogo. Nema što da se meša u ova rabota, to je može samo da bidi svedok za nastanite na 27. april. Ništo poveće od toga. Toliko od mene. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден, добар ден. Добар ден, повелете. Не сакам да го спомнам како име. Тој направи грешки, сегашниот премиер, тој е веќе опасен, опасен за државата. Исто прави како опит, нападнатију од некој устеин. Тој е премиер, што е опасен, опасен. А затоа, значи, на клучното е, правочувството, решавање на политички од геноцид и пресуди со конфискација. Затоа е во Европа, не има, кој е глупости кажува. Доволно е во НАТО, ние не можеме, додека не се реши правочувството, не можеме во Европската унија. Затоа бејат мелите, затоа за надпасочи. То се е Либи, па сочите биле проблем за нашите се биле, да речем, негирани од јужниот сосед, од источниот сосед. Кажуваат, иако влезала Србија пред нас, ќе било така, ако влезала Албанија, ќе било така. Не, правосудството, решавање. Сами се слушаја по-добро сега. Ве слушам јас постојано, иако сум многу предизвик, но ве слушам. Колку пати треба да повторувам. Решавање на финансискиот геноцид. Тоа е клучно. Кога некој нема финансии, а има деца, одговорен родител, што ќе направи тој? Сви децата да се финансиски добро обезбедени дури, ако имат добро образование, не се примени на работа соодветно, ќе си земат пасош од било кој што му дава европски пасош и ќе си замени да живее нормално да работи. Так. А не да, да оди во Кромберг-Юверт. Добро, да се задржиме, ве молам, на темата. Да. Благодарам за јавувањето. Замолувам да се држиме до темата колку што е можно повеќе, иако знам дека се испреплетени работите, чисто да потенцирам околу тоа. Добар ден. Здраво. Ве слушам, повелете. Ама, гледајќи према муабетот, треба и Часков да е изманипулиран. Према тој нинджа треба да е изманипулиран. Значи, има еден куп таму што се на тапет стени, па дури и оноа чичено што ја влечеше рада за коса. Така доаѓа Муаветов. Ја не гледам другачи објаснување за тој 27 април. Освен ова, бидејќи овие се изманипулирани, и други се изманипулирани, треба сите да се ослободат од пресуди што ги добиле и се останат, да бидат скрос ослободени. А воедно и Чичево да се добие репарација за тие три години колку беше лежел у затвор. Мене логиката така ми каже, може да сум грешка. Само знам дека кога беше 2017 година за преспанскиот договор, тогаш Муковски, човекот што ги отвараше вратите со Собрание, заврши најголема работа околу тој договор. Значи, а сега се случува пак договор со покриве и пак мора некој да биде изманипулиран, за жал. За, ама не за жал на другите, за жал на македонскиот народ. Македонскиот народ овој се го плаќа. Никој друг. А сепак, уште еднаш ќе кажам, сите овие директиви, и кога зборел Заев, додека му мрдала устата, бузите, устните, значи тие устни му мрдале од кајкалето, тели диригирано. Калето му пренесувало, а неговите устни само давале звучни сигнали и пренесувале дека луѓето се изманипулирани, бидејќи доаѓа декември месец, решение со Бугарија. Поздрав, пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме следен на линија, повелете? Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Помислам дека премиерот направи кардинална грешка со изразување на мислење. Не е негово да каже мислење кој што како направил, тоа е работа на обвинителството. Тие обвинуваат согласно доказите што ги имаат. Дали некој е изманипулиран или не е изманипулиран, тоа е
работа на судот и на доказите. Он денеска тоа што го направил и што го кажал во судот, си е негово лично мислење, но мислам дека само си направил штета. Дали некој бил манипулиран, пак е де-факто дискутабилно, затоа што сепак работи за возрастни луѓе. Сведоци има, докази има за учеството на инволвираноста на секој во тој настан. А кој, зошто и како учествувал, тоа е работа на истрагата и на обвинителството. Не е наше да мислиме и да кажуваме што ние мислиме. И може ја мислам па дека некои други работи, тема тие си релевантни во дадена ситуација затоа што немам докази. Така да изразување мислење е, мислам, само мешање во работата на судот и едноставно и иритирање на народот, а да не го речеме и погрешно на некој маневар правење кога ја ги. Направил грешка и мислам дека треба да поведе сметка како се поинаку се понаша. Бидејќи често почна да видите народот му забележи дека прави некои грешки. За некој го оправдува, меѓутоа за тоа денес што го кажа во судот, јас да ви кажам право, мислам дека не треба воопшто да збори. Треба да збори чисто на темата тоа што го прашале и што имал да каже во врска со настанот. Ништо повеќе од тоа. Изразување своји лични ставови и мислења во суд нема. Толку пријатно. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Од гледачите кои ни пишуваат на Facebook, Кипро за ни пишува вели: ако Заев изјавува дека овие обвинети не се правите организатори, ќе видиме дали се извршители. Треба да му веруваме, бидејќи како премиер има пристап до поверливи документи. Додека пак во останатите пораки, Зафир Хани пишува вели: Огнен Заев е во судот во својство на сведок. Како сведок, тој го кажа неговото сознание за случувањето од 27 април. Зошто јас би се сомневал во неговата изјава кога Заев беше директен учесник на настаните? Како можат гледачиве да го негираат исказот на Заев за лажен исказ во суд, се одговара. Завршува Зафир Хани, ве поздравувам и вас. Понатаму пак Јордан Мани пишува и вели: јас не знам што држава сме ние во моите 28 години како пратам политика, лудница не ни е рамна. Заев изгледаше понормален до интервјуто, па сега и ова сведочење се закопа сами од себе. Јас не знам ако не почнеме преговори кои ќе ја води оваа држава и каде ќе ја води, веројатно во полоши времиња од претходната диктатура, ќе отидеме доколку не почнеме преговори и не стигне Европа. Од суперпозиција со бугарите, со едно интервју уништи се, а со ова сведочење избриша и така непостоечката правда. Во другите пораки пак Диме Сън и пишува и вели: добар ден Огнен, го слушам народов и се чудам, па се знае, албанциве си зедоа се што бараа, грциве и што овде не е, јасно, со Бугарија и тие ке си бараат, Заев е во право, поздрав. После ке ги дочитам другите пораки. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Прецизно јасно со три збора. Со три збора сета ситуација ја завршува Заев. Круната на настаните е Заев. Се одбираше влада, се пееше химна, знаме. Предизвик не било тоа, било некој Велјановски имал таква сила, таква моќ да ја организира и да се случи во Сога. Не, тоа е капка. Он организираше кршење, палење, убивање на полицајци и се. И сега он се прави дека е најбогородица светица. Немој да се занесуваме ние, како да прв пат знаеме дека ова партија СДС е од после ослободување, текот на ослободување, на војната втора, они убива, затвара гробници и се, и биле криви се ВМРО и лежат во затвор, и сега лежат внукот на Ченто, а Ченто ја добил војната, меѓутоа со два збора во Изризово го однеле, и така, и сега, кој е виновен што Заев се реши со комшиите да скучи фашистички договор со Бугарија, Грција и Албанија? Може ли за денешната изјава да зборуват? Тројни фашистички договор. Господине, може ли за денешната изјава да зборувате, бидејќи оваа тема беше во изминатите два дена тема? Изјавата е многу лита. Ние овде во Велес не знаевме. Не знаевме, одевме секоја ден на ова и не ни беше јасно. После преку телефон јавија дека се организира нешто во собрание. А тоа беше химната, знамето и со 59 пратеника да се излезе, и Тито Петковски со два рашум прави, со два пратеника. Знаме, устав се сменува.
Тоа влада е фашизмот во Југославија. Добро. Благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Да, повелете, ве слушам. Во ред, да речиме, точно Заев сега се појавува како во својство на сведок, како моје. Да. Тој така мисли сега. А и тој не е сигурен кој е организатор. Не, ако му кажал некој дека е организатор господинот бивши премиер, тогаш можно е да има тврсти докази и да вели дека тој е организатор, а овие не се организатори. Тројцата Велјановски, да речиме и другите и двајца, и уште еден од полиција кој беше. Што значи дека ако е така, тогаш не се виновни и тие што се осудени. Исто важи и за нив дека се изманипулирани. Е, се оти дојде до инцидент со тепајне, кое што не е опростило, тоа е друго. Меѓуто, толку години затвор, ако веќе ова се земи за точно изјавава од Заев и да биде ослободени овие четворица, се однесе тројка четворица, што значи дека треба и другите да биде ослободени. Нека биде казнети на некој видливо што кренале рака. Што тоа е строго забрането физичко пресметување и на улица, и поготово па во собрание и така. Јас мислам дека изјавава од Заев, пак, уче се повторам, ако се земи за точност, треба и тие што се поново да се врата на суда и не сите што се во затвор. Да се исправи сета работа. Фала многу, моје мислење. Добро. Дали грешам или не, фала многу, се најубо и ти пожелувам се најубо. Благодарам и јас вам исто така, ви посакувам се убаво. Дали имаме некој следен на линија, поверете? Здраво, Огнен. Здраво, повелете. Добро вечер. Повелете, добар ден. Мора да ви објаснам една работа. Ајде. Многу ретко се јавувам, поготово кај вас. Али, како за човек монструм, во кој што во главата има три чипа, албанизација на Македонија, геноцид за име, геноцид на држава од вчера, сеја пасеја. Не ли гледате дека овој човек треба на психијатор и да му се извадат тие три чипови? Па не ли е срамот и греот за овој македонски народ, што го за 4 години го продаде на сите полиња? Сега, па он беше дека тие биле противуставниот поредок, а тие нереди за 27 април ги направија тие со неуставни закони, химни пење, воануа. Па не ли гледате дека тој ја албанизира од Кичево македонско народ го продаде? Од Струга, од Гостивар, сега е продаде Југославија, сите ни стана непријатели за да биде со фашисти бувари кои мојот дедо го тепа. Како може на тој човек да му верувате? Имате ли срце, имате ли душа? Не треба на тој човек на телевизија појче да се спомне. Заев е монструм, со три чипа украдени, арамија, предевник и се што е македонско дуништи и големи пари. Ќе проверите само една. Чаре има едно. Решение има едно, бе. Другари македонци, брајќа македонци и сите што живеете во Македонија. Тој е најбогатиот човек. Има 8 фирми во Бугарија. Он не знае македонски, ама знае бугарски. Оти е бугарин, он не е сам, се е Гркије, Бугарије, Албанеција. Да, истеше времето, благодарам за јавувањето. Во пораките, анонимна гледачка ни пишува и вели, нема правда, нема мир, толку. Мислам дека се е јасно, поздрав. Во останатите пораки, анонимен гледач ни вели, како може сведокот опозиција на извршна власт кажува кој за какво дело треба да се судат осумничените? Толку во неговата порака. Марко Зони пишува, вели, Заев за тоа направи грешка, изразување своји лични ставови во суд не смее да има. Но дека пак во останатите, овие пократки пораки, супер.
Љупка М. ни пишува и вели, кој фактор е заев да кажува кој бил организатор, а кој не бил? Тоа е квалификација на кривичното дело. А тоа си го прави обвинителот, на чело ли им пишува дали се организатори или не? Од кај знае тој дали се организатори или не? Во останатите пораки пак, Татјана С. ни пишува и вели, Огнен, ова сигурно е некоја шега. Не постоеше ниту 27 април. Сите осудени да се ослободат. Вие новинарите ја сонувавте голготата, ние граѓаните не гледавме шарена револуција. Сите засторници на слобода, само ситните риби осудени. Ова е голема срамота, како и Камчев, заштитен сведок, Мијалков слободен. Очигледно е свесен дека по некоја година и не му ќе му судат, па мора да и да ги брани. Луда ни е државава, народот малоумен го прават. Затоа сме во мончуриштето, а децата во странство. Поздрав, завршува Татјана С. Добар ден. Ало? Да, ве слушам, повелете. Добар ден. Добар ден. Па вака јас мислам дека од изјавата на Заев денеска не зависи пресудата за ова, за овој процес. После тоа даде изјава Вилма Русковска и кажа дека не се сложува со изјавата на Заев и дека тие си имаат нивни докази со кои што заради тоа ги обвинуваат овие луѓе. Така да толкава паника се дигна околу изјавата, ја не ми е јасно. Ако ги нападнеше, ќе рече ујди со ЕСО Вилма Русковска. Сега човекот си го каже само своето мислење. Јас мислам е демократија и дека може секој своето мислење си го каже. Ништо со тоа не погрешил. А на судот и на Вилма Русковска, то како тие ќе донесат пресудата за овој случај. Толку имам да ви кажу. Добро. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Некој следен на линија повелете. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Ало, ало. Да, ве слушам, повелете. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Ајде да кажам што јас. Ајде. Помеја да намалам само. Ајде. Вака, Огнен. Да викнат некое вешто лице за некое тешко дело. Ќе го вештачи, и смее да направи само увид, а не смее да каже кој е виновен. Камо ли Заев да каже дали се виновни или не се виновни. Ама очигледно и он веќе почна да ги повтара работите, му треба терапија пред неговите советници, ако не друг. А, не може луѓето, тога што го направија тоа, да останат овака слободни. Е да рече да си простиме сите. Може да си простиме, ама овие од ВМРО да кажат сите што направија грешки на 27-ми, да се позатварат. А не, они по секоја цена да ги бранат и да се опростуват. Тоа треба да се... Секој што е грешил, тој што не е грешил, нека се слободи. Овој што е погрешил, треба да си одговара за своето. Така. Добро. Благодарам за зајавувањето, ако е тоа се. Добро, благодарам. Следен на линија, повелете. Добар ден. Да, ве слушам, повелете. Јас се слагам со претходната гледачка. Добро. Заев каже, што си каже. Mm-hmm. Е, сега, таму одлучуе судијат или обвинител. Обвинителот ба да има докази, прсти. Судијата нема да земе во обзир изјавата на Заев. Разбират? Mm-hmm. Тоа е негово мислење. Тоа е повика како сведок на одбраната, мада не може да не се јави. Да не се јави да биде како сведок, пошто тоа е нападнато лице таму. Разбират? Сеја то одлучува судот там. Дали ќе ја прифати или нема да ја прифати. Е, сеја квалификацијата на делото е тероризам, мислам, тешко кривишен дел. Највише што може да добијат е тојца четворица, ако нешто влијае на Заев изјавата, да се окарактеризира делото повеснително. Меѓутоа, тоа е друга работа. Европа бара од нас да се среди судството. Они повеќе знаат од нас, овие тројца, дали се учесници или не се учесници. Е, тука може
по таа 23 член кој што се отвори може да падне, мене. Ако судот го одбие обвинението. Они бара сите да се реши, Европа бара сите криминалци, терористи, што е да дојдат осуден. Е тука требаше малце заев да размисли љубов. Што кажуе, што збори? Што збори? По моје мислење, наједноставно беше кога го праша тамо што е, како е, да каже, еве, лузнава моја, овде кажуе сме. И крај. И крај. Ќе се заврши се приказката, него он вчера кажу едно, денеска уше нешто кажа што не треба да го каже. Па има ли он? Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија повелете и последно јавување, веројатно, бидејќи имаме неколку коментари. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Од Скопје се јавуваме. Поздрав, повелете. Дали има некаде прогласено криминалец без нож и без пушка и без никакво оружје во светот? Не знам тоа да прогласе некој криминалец, освен ако украл нешто. А овие собранија ништо не украдоа. Меѓутоа, вината заед пак ја бара, он кашо сака ја бара вината. Кој е тој за кад да кажува, кој е тој заед да кажува кој е виновен, кој не е виновен, кој бил крив, кој не бил крив, кој ги натерал, кој не ги натерал. Ги натерал Никола Груевски. Ако ги натераше во Вардар да се прлоти, се прле во Вардар. Ова е срамота и брука. Он командува и со судство, и со устав, и со све живо. И затоа му дозволија све да менјава соред. Па прво и прво, кој беше виновен? Па он најмногу виновен беше. Зашто? Како прогласуваше влада? Неуставно, на улица. Така ли се прогласува? Има ли да земе збор, па да прогласа влада, па можеше да чека, да заврши да говори, па после да прогласи. А не како што му текна така собра и на неуставен начин, најстариот требаше да прогласи влада. Второ, најстариот не беше тука, избега. Али Ахмети избега, он немаше ни 61 братени, со 59. Кај го има ово свето? Никаде. Он треба прв да се осуди со на незаконски дојде на власт и уште тера незаконски така. Ова е брука и срамота, воопшто не треба да дискутираме. Тој треба да лета од ова наша македонска влада и поќе да не се врати тука. Имаме луѓе далеко поучени, далеко пописмени, што си ја сакаат Македонија, што си ја поштуваат Македонија и верата и да си ја терат, да си ја прават републиката како што треба. Он никакви мерки не презе. Да. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Тоа беше и последното јавување, чисто само колку за информација, не само во светската, туку и во македонската судска практика постојат луѓе кои што се осудени, кои немале ниту пушка, ниту пиштол, ниту оружје, ниту нож. Значи, има различни начини на кои што може тоа да се направи. Не поврзано со ова што го зборувавте, чисто ви кажувам општо. Илбер Зани пишува, веле, Зоран Заев е голем политичар, затоа што уште долго ќе ја води државава. Ги слушам и мислам дека се во заблуда гледачите што се јавуваат, оти се албанизира, се бугаризира и така натаму. Јас сум албанец и ти пишувам на македонски јазик и што има лошо во тоа, поздрав. Но, дури и на кирилица, не само на македонски, туку и на кирилица. И морам да признам дека многу убаво. Надица КЗ пишува, вели, нема правда, нема мир. Никаде го нема тоа во светот. Завршува таа. Толку од пораките, ау, денеска се стасавме како за последен ден во неделата. Благодарам многу за вниманието со кое што не следевте во текот на ова издание на Очи во очи и со оглед на актуелностите останете со телевизија 24, бидејќи во продолжение следува дневникот во 17 часот. Нек ни ме поправија дека сум грешал, сум кажал 18, но тоа е. И ве поздравувам, ви посакувам во викенд и се гледаме од понеделник. Пријатно.